Многу од приоритетите на Белгиското председавање се важни во Северна Македонија, како на пример, справувањето со зелената транзиција, владење на правото социјалната транзиција, порача евроамбасадорот Девид Гир. Рече и дека треба да се спречи поларизацијата и да се работи на мирни колаборативни изборни процеси што ќе бидат една успешна сторија, без разлика кој ќе победи на изборите. Минатиот наратив е добар, имаме добри демократски изборни процеси во Северна Македонија. Минатото изборно досие е многу успешно и се надеваме дека различните политичките партии, различните кандидати ќе понудат јасни собствени избори на електоратот. Значи, во суштина е да се дава електоратот на јасни избори кои граѓаните ќе сакаат да ги за кои ќе се одлучат. Значи, апсолутно треба да се спречи таа поларизација и дезинформација и да работиме на промовирање на мирни, колаборативни изборни процеси кои ќе бидат една успешна сторија без разлика кој ќе победи на изборите. Белгискиот амбасадор во Северна Македонија со седиште во Софија, Фредерик Мерис, на вчерашниот настан во Европска куќа, во Организација на Европското движење, ги презентираше приоритетите на Белгиското председателство со Европската унија, меѓу кои, како што посочи тој, посебен акцент ќе се стави и на проширувањето. Белгија е убедена во стратешката важност на проширувањето, и исто така е убедена дека тој е процес заснован врз заслуги, и исто така бара реформи. Но исто така сакаме во текот на нашето председателство да постигнеме некои резултати во однос на проширувањето и дека ќе имаме рамка за преговарање со Украина и Молдавија и дека ќе имаме меѓувладина конференција со Албанија и Северна Македонија и ќе отвориме нови поглавја со Србија и Црна Гора. Евроамбасадорот Гир рече и дека секое одлагање на евроинтегративниот пат на Северна Македонија има последици по земјата и по регионот и посебно се ризикуваат досегашните достигнувања на земјата во кои што меѓународната заедница инвестираше.